Во завршна фаза се подготовките во делот на организација на манифестацијата Самуна ем Татлија. Мислам дека, еве, како општина, она што се однесува до нашата обврска, нашиот дел во делот на организацијата, во соработка со Здружението Смарт Спорт, мислам дека сѐ е подготвено да оваа година Радовиш успешно ја организира манифестацијата Самуна ем Татлија. Почнуваме, значи, со петок, од 15 часот, со програмата која што ја нудиме за петок. Во склопот на првиот ден ќе биде промовиран и најголемиот самун, и најголемиот самун со саздрама, како и најголемата татлија. Вечерта ја завршуваме, значи, со концертот на Елена Ристевска. Паралелно во текот на денот ќе имаме прилика да уживаме во музиката на сите таленти од градот Радовиш. Манифестацијата продолжува петок со почеток од 12 часот, каде што исто така ќе има голем дел од естрадните уметници од цела држава, ќе бидат од цела Република Македонија, ќе бидат во Радовиш. Сите гости, значи, и радовишани ќе имаат прилика, значи, да уживаат во звуците на овие наши естрадни уметници. Вечерта ќе ја завршиме со еден мега концерт на балканската ѕвезда Хари Варшановиќ, односно групата Хари Мата Хари, и мислам дека тоа ќе биде една ретка можност, еве, можеби и ретка прилика да Радовиш биде домаќин и организатор на една вакова масовна манифестација, бидејќи очекуваме, значи, голем број на гости, по она што веќе го имаме добиено како информација, сите тие кои што се најавија дека ќе бидат во Радовиш, мислам дека, еве, кулминацијата на самата манифестација ќе биде сабота вечер со концертот на оваа балканска музичка ѕвезда. Исто така, манифестацијата ќе ја продолжиме и недела со настап на повеќе културно-уметнички друштва, како и одредени ѕвезди од фолк естрадата, како што се Благица Павловска, Елена Велевска, Соња Тарчуловска и ред други, значи, уметници кои што ќе бидат дел од денот недела. Исто така, во оваа прилика, еве, само користам можност да упатам покана до секој граѓанин на Радовиш да биде присутен на манифестацијата и сите заеднички да бидеме горди што, еве, Радовиш веќе има една традиција во делот на кулинарството, во делот на специјалитетите, самуната и татлијата, специјалитети по кои што ние се препознаваме како Радовиш, сме горди на овие специјалитети, а и од минатата година, а и со организација на оваа манифестација и од оваа година ќе бидеме уште попознати, односно ќе бидеме препознатливи по самуната и татлијата. Оваа година ќе трае три дена. Исто така имате измени во распоредот на штандовите, како тие ќе бидат распоредени? Па да, мислам дека направивме претходно повеќе координативни состаноци со сите угостители кои што ќе имаат можност да излагаат, да продаваат на самата манифестација. Мислам дека генерално, со оглед на просторните услови кои што се на самиот плоштад и околу плоштадот, мислам дека рационално е искористен секој милиметар и ќе знаат и тие добро да се организираат, да ги угостиме сите гости и, еве, и оваа манифестација да биде во најдобар ред, за да можеме по завршувањето на истата да бидеме горди.